Сѐ поретко низ скопските улици може да се забележи некогаш најпродаваниот автомобил Фиќо. Но откако компанијата ББ Класик Кар започна со реставрација, при што конвенционалниот мотор на внатрешно согорување го замени со електричен мотор, возачите покажуваат голем интерес за новиот ЗАЗ класичен автомобил со електричен мотор. Како што информираше Ален Јегени од ББ Класик Кар, купувачите ќе имаат можност да изберат помеѓу четири видови на ЗАЗ автомобили, и тоа основниот модел, кој достигнува брзина од 145 километри на час, градски модел со спортски карактеристики, кој достигнува брзина од 170 километри на час, и два спортски модела, кои може да се движат со брзина од 190, односно 200 километри на час. Со едно полнење на моторот може да се поминат 150 километри. ББ Класик Карс својата историја ја започна како фирма специјализирање за реставрација на класични автомобили, па така често и токму ова Фиќо беше возило на кое е работено и кај што се случи на целосната реставрирана основа да поставиме електричен мотор со сите останати компоненти, контролери, конвертори, полњач батерии. Така е создаден ЗАЗ Г20, комплетно електрично возило. Основниот модел ги има следниве карактеристики, а тоа е асинхрон електричен мотор со моќност од 20 киловати, потврдена од најбезбедни суви батерии ЛiFePO, со најголем степен на одржливост на сите досега применети батерии кај електрични автомобили. Инсталираниот капацитет на батериите е 10,2 киловат часа со номинална сила од 102 вати, а инсталираниот капацитет на полнење е од 3 киловати. Тоа го означува и времето на наполнење од 0 до 100 проценти, кој изнесува 3,5 часа. Силата на моторот и на инсталираниот капацитет на батериите обезбедува забрзување од 0 до 100 за само 10 секунди. Максималната брзина на ова возило е 145 километри. Со едно полнење може да се поминат 150 километри. Електричниот автомобил ЗАЗ е направен во соработка со повеќе занаетчиски работилници од Скопје, но процесот на производство е потпомогнат и од германската компанија Кеслер, од каде што денеска потврдија дека електричниот мотор има значително подолг век на траење, за разлика од конвенционалните мотори, и со него може да се поминат 1 милион километри, без да се појави потреба од никаква интервенција. Земја како што е Македонија, да доаѓаат вакви идеи и вакви иновативни решенија, дефинитивно е изненадување и за германската Кеслер. Дефинитивно би рекол дека задоволството од овој проект е големо на двете страни и овој проект е практично плод на заедничката соработка со ББ Classic Cars и е еден од производите кои што Кеслер ги има во своето портфолио на електромобилност. Покрај автентичноста, возењето на новиот ЗАЗ автомобил ќе ви овозможи и поголема заштеда, а со користење на електрично возило ќе дадете и свој придонес за намалување на аерозагадувањето. Основниот модел на електричното Фиќо или ЗАЗ автомобилот ќе ве чини 20.000 евра.